Општина Кочани изготви измени во програмата за јавна чистота, а кои се однесуваат на миењето со вода на јавните површини, како и на расчистувањето на дивите депонии. Со предложениот текст што ќе се најде на разгледување пред членовите на Советот, се зголемува интензитетот на миење на улиците и другите јавни површини со цистерна во текот на летниот период, односно од 1 јуни до 30 септември. Наместо досегашното миење два пати месечно со цистерна со предни млазници, се предлага миењето да се извршува пет пати неделно, и тоа на улици за кои е изготвена и табела со распоред. Улиците главно се наоѓаат во централното градско подрачје, каде во текот на попладневните летни вечерни часови има и најголема фреквенција на граѓаните. Освен интензитетот со кој ќе се врши миењето на улиците, се зголемува и површината, односно наместо досегашните 216.000 метри квадратни, ќе се покријат 1 512.000 метри квадратни, при што по потреба ќе бидат опфатени и паркиралиштата. Според пресметката, вкупниот износ што ќе се фактурира за извршување на оваа услуга за четиримесечниот период изнесува 710.000 денари. Со споменатите предлог измени во програмата за јавна чистота, драстично се зголемува и бројот на работни часови за расчистување на дивите депонии. Досегашните по 8 работни часа за градежната машина и за камионот со кој се превезува отпадот, во иднина треба да прераснат во вкупно 200 работни часа со комбинирана градежна машина и 200 работни часа со камион кипер. При тоа, сумата за реализација на овие активности е планирана на околу 780.000 денари, што е за 160.000 денари повеќе во однос на претходниот период. Предлог измените во програмата за јавна чистота ќе се најдат пред советниците на 27-та редовна седница на Советот, што е закажана за четврток. По нивното усвојување, тие ќе можат да се применуваат уште ова лето.